Пък ги да ве прашаме. Ги офарбахте първите яйца утрова? Не, все още. Забайле и офарбах три яйца. Цървени. Да, да, от забайле. Вчера беше последниот ден што очекувавме повише да биде. Добро, ама народот нема пари. Секоја година ја бараме предходната. Многу, многу слабо. Се троши, неко купе, неко мање, неко више, али у суштини мора еден празник да се одбележи. Не е како што било порано, се гледи ситуацијава дека е таква. Напнато е малце. Само уште да има повеќе муштери, ќе биде одлично.